По повод новогодишните празници, а со цел подигнување на свеста на граѓаните за почитување на мерките во престојниот период, Министерството за здравство креираше кампања „Празнувај одговорно“. Во видеото здравствените работници советуваат граѓаните да останат во своите домови да празнуваат и ги честитаат новогодишните и божиќните празници. Ако нешто не научи оваа 2020 година, тоа сигурно е дека најбитни се нашите семејства и нашите најблиски. Па така и во тој дух да ги прославиме претстојните новогодишни празници, да наздравиме за тоа дека поминавме една исклучителна тешка година и да се потсетиме дека не смееме да се откажеме, посебно не сега во последните мигови од оваа борба. Има време за големи журки и големи забави, знам дека сите тоа го сакате, го сакам и јас. Да не се опуштаме сега, да избегнеме собири. Ќе има други прослави на Нова година. Сега е битно сите да останеме дома, да не се групираме, да ги почитуваме препораките. Граѓаните новогодишните празници да ги поминат во кругот на најтесното семејство, без да се групираат, за да може, нели, наредната Нова година да биде сосема на друг начин прославена. Направете го тоа за вашите најмили, а со тоа ќе не заштитите и нас. Оваа состојба ќе заврши еден ден и ќе имаме многу подобро утре. Им порачувам на сите граѓани сѐ она што е возможно да се одложи, да го одложат за некои понаредни нови години, да ни бидат подобри, да се почитуваат мерките за заштита и превенција со цел да имаме подобар исход и да излеземе како победници сите заедно од сето ова. Сѐ ова ќе помине. Ќе дојдат поубави и посреќни моменти. Среќни празници, чувајте се и останете во добро здравје.